Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип во соработка со Совет на млади при Општина Штип организира два книжевно-музички перформанси во еден, насловени „Тоше има само датум на раѓање“ и „Гоце Делчев, великанот роден за да не учи и води“. Всушност, тоа е датум меѓу двата родендена на Тоше Проески и Гоце Делчев. Предвидени се следните активности: читање на лични творби за Гоце, за Тоше или на теми блиски до нивното делување, рецитација на песни испеани од Тоше, рецитација на песни за Гоце Делчев, драматизација на книжевни дијалози во кои се јавува ликот на Гоце, пеење песни за Гоце Делчев, пеење песни испеани од Тоше Проевски. Претходно формирана комисија по завршување на перформансите ќе додели награда за најуспешните. По тој повод, од денес до среда, 27 јануари, ќе трае конкурсот за пријавување на учество за сите заинтересирани локални поети, писатели, рецитатори, љубители на пишаниот збор, членови на литературниот клуб „Искра“, професионалци и аматери, хорови и музички групи. Сите заинтересирани можат да се пријават на мејлот на Националната установа Универзитетска библиотека. По завршувањето на перформансите, претходно формирана комисија ќе им додели награди на најуспешните.